Денеска 11.12.2016 година има избори. Сега е 14 часот и 45 минути. Дали бевте вие на избори? Да, бев. И вршеше некој притисок? Сабале бев околу 7.30. До 8 и нешто бев. Има са подметување. У кој е смисло подметување? Подметување од ВМРО. Во што? Дава брашно пари. Колку пари дава? Шалчиња по 50 евра. По 50 евра на човек од глас или од... На фамилија, на куќа. По 50 евра и терао за нив да глас. А како ги терат? Сам, од кој ќе гласаш, добиваш па пари? Па додим со кола, ги зима од дома, носи тоа како да те присилува. Познаш да луѓе кои взимале пари, кои се пофалиле луѓе. Не мора по име да ги кажеш, кои кажале да земав пари, гласав за нив. Дали познаш луѓе, пример? Има пуно што бела и очевидно тука при мене дават сите и пари и све дава. Брашно, пари, шалчиња, капе. Имаш ли членови на таа партија што дава при гласањето да беа во близина на гласачкото место? Имаше. Таа е... работи друг ден. А во кои места овдека нудено подкуп да кажа? Во места, селата. Кај гласа тија, кај гласа тија села? Па сите... Во која школа, амбуланта? Е, на сите тие места. Они беа присутни околу гласачките места, вие членови што ги кажа сега пред малце, беа во непосредна близина. Па донасав ги до место кај треба да гласам со авто и ги враќав од дома. Кога ги посетија они? До гласачко место и се враќав по назад. Кога идеа по куќите за да ги убедуваат? Денес, вчера, пред неколку дена, пред изборниот молк или кога поточно доаѓа? Поминаше вчера. Вчера е 10-ти, кој беше изборниот молк? Значи вчера е 10.12, околу колку часот? Околу 6.30. Тоа е поручек? Па вечер. Значи околу 18.30, значи. Да, 18.30, така до 11 е била тука по мала моја. Така, 23 часа на вечер. Што ги понади? Што обичало? Ја ги сликав. Добре, ти е... Но имаш твои комши што взимале пари? Зашто не взема пари ако те нуделе? Комшика веќе мене ме нудела, прво мене ме понудија, јас одбив, не ќе ја да взимам. И не појдов со нив, отидов кај комшиката, ја взема. Она се пофали дека взема пари? У 7 сат во дадоа пари. Кога тоа? Кога во 7 сат? Денес? На 11.12. за гласање? Денеска са вајле. Во 7 сат. Сабајле во 7 сат, дед. Она ти потврди дека земала пари од истите? Кога се врати, вика, јас заврши, вика, јеси доби дневница, вика. Го прашав, викам, колку пари, вика, 50 евра. И ја после подлик... Она кој... само отиде ли со фамилијата незина? Комшивката, има маж, жена, што е, колку души беа од таја куќа, кога ти дојде да гласат? Па види, они су... Четворица, четири гласа. Четири гласа и другите се полнолетни, значи четири гласа добија... Две керки има и... Полнолетни? Да. Значи четирите добија 50 евра вкупно за сите четворица. За сите четворица 50 евра зема и си отиде, пушти крави и отиде. Вика, јас заврши сега, вика, вие наред.